Полициската академија ќе им даде соодветна обука на идните млади полициски службеници за борбата со организиран криминал. Ќе добијат и најнови меѓународни знаења, искуства и нови методи за работа како резултат на зајакнувањето на соработката меѓу Македонија и Интерпол. Со размена на експерти и обучувачи, нови наставни програми, организација на семинари и работилници, полицијата поефикасно ќе се справува со современите закани. Веруваме дека ваквата соработка ќе придонесе за создавање нови можности за академски и професионален развој, унапредување на меѓународната полициска соработка и подготовка на нови генерации полициски службеници способни ефикасно да одговорат на современите безбедносни предизвици. Од Интерпол велат дека технологијата и вештачката интелигенција секојдневно го менуваат дејствувањето на криминалните мрежи, па поради тоа соодветната обука е од големо значење. Генералниот секретар ги охрабри кадетите да не се откажуваат, иако професијата бара голема одговорност, носи чувство на исполнетост во служба на татковината. And North Macedonia has been Македонија е важен партнер, а нашата соработка се темели на три стратешки столба. Првиот столб е поддршката што Интерпол ја обезбедува преку споделување вештини, знаење и експертиза со полициските институции за обука ширум светот. Од ноември 2025 година, овој центар е една од 28 институции кои се членки на глобалната академска мрежа на Интерпол. Инаку, по 26 години повторно се враќа и Средното полициско училиште. Првата генерација на 200 ученици од септември ќе престојува во интернат во Идризово, каде што ќе има обуки и предавања. Условите за упис вклучуваат добро здравје, психофизичка способност и најмалку добар успех. По успешното завршување на школувањето, МВР ќе им обезбеди на матурантите работно место како полицајци.